12 студенти од Македонија ќе завршат прв или втор циклус на студии на најпрестижните светски универзитети. Владата им дава целосна стипендија за сместување, трошоци и школување. Денес им беа врачени договорите за учебната 2012-2013 година по конкурсот распишан од Министерството за образование. Со оглед на фактот дека интересот на овие стипендии беше прилично висок, вие сте најдобрите од Република Македонија, кои ви испраќаме на студии на врвните универзитети, кои не само што се двигател на развојот во нивните матични земји, туку имаат и значајно влијание во општествените текови во Европа, но и во светот. Знаењата, вештините и искуствата што ќе ги стекнете таму ќе придонесат за понатамошниот развој на нашата земја и за вашиот личен напредок во животот, но и понатаму во кариерата. Знаењето што ќе се собери на овие универзитети, на овие факултети е големо, искуствата што ќе се стекнат се огромни, познанствата што ќе се реализираат се исто така многу значајни. Самодовербата што ќе ја стекне секој од оние луѓе кои што ќе бидат таму е ненадомеслива. Тие луѓе подоцна што и да работат кога ќе се вратат во Македонија, ќе бидат од корист за државата. Премиерот истакна дека оваа пракса ќе продолжи и во наредните години, со што Македонија ќе добие сериозен потенцијал на млади високообразовани луѓе со многу знаење, искуство и со висока самодоверба. Особено ги издвои стекнувањето мноштво контакти, затоа што на тие универзитети учат талентирани студенти, кои ќе бидат идни претседатели на глобални компании, на мултинационални компании, а кои ќе може да ги искористат подоцна во корист на Македонија, независно дали овие луѓе ќе работат во јавен или приватен сектор. Највисоката годишна стипендија изнесува 14.000 фунти на Универзитетот во Лондон, а најниската 500 евра за студирање на еден од универзитетите во Франција.